Драги приятели, да вечера повторно ще се дружиме. Нова е път, че отборвам за геополитиката. По-точно, че отборвам за Симулантката, която води руският председател, Владимир Путин, со западния свят. Това Симулантка е започната още отдавна, значи не от сега, фактически 2014-та. 2022 само кулминираше с почетъкът на специалната военна операция. Путин води симулантката, която е водена още, да кажем, от времето на Наполеон Бонапарт, преко Украина е нападя Русия и Хитлер и съпейство преко Украина. Но сега, значи, Путин не му е целта Европа, мислам, да нападе НАТО или така, но по потреба му е подготвен за това. Защо е подготвен? Русия поседува хиперсонично оръжие единствено. Нуклеарен потенциал е най-голем и най-страшен с хиперсоничните глави. Ова симулантка е, че предвика разпад на ЕУ и НАТО. Санкциите, които се въведе към Русия, се вратиха като бумеранг на Запад, гледаме стандарно паде, се по-дълго доваря до ресурси. За мен е като аналитичен, не е нормално да въведе санкции на Земя, която поседува 2/3 от природните ресурси. И санкциите се въведоха, за да се разтвори Русия по-точно поради нивните природни ресурси. Това на времето го изявуваше и британската кралица, като говореше дека не може тия ресурси да припият само на Русия, припаяне на цел свет. Добра пара. Мислам, за Велика Британия припаяше се, що е Афричко, Америчко и така нататък. Да не навлегвам от това, но целта на Путин е да ги изправи историческите грешки, по-точно да си играци историческите руски земи. От тия причини Запада се подготвува, значи Киев и Киев да бъде припущен, по-точно се подготвува пруга, която ще оди до Лаво, до Европски шини около 200 Остава косилна ситуация на така нещо беше. Американците тя инвестират, бидейки шините в Русия и в Европа не са истин. А това пруга ќе е долао, значи подготвено, што е враг е на историята. Лао, тоа е полски дел, кој Сталин го взима со почетокот на Втората светска војна, или потрачно, кажам, тоа е Галиција, кај шо е нормално главија град Лао, а и украинската влада заедно с Донески ќе подготвува да преселува во Лао. Значи, Украина ќе нема пристап до Трното море, ви ќе додат како нема. Веја во мој текст, кој уште минаја година, не мет, и примет, ако почнам, кажав дека ќе остане само Киев, кој на крајот сами ќе моли да се приклучи кон Руската Федерација. А за Полска, сметам дека Галиција ќе се даде, затоа најмногу се одира таму. Што е целта на Запад? Веројатно и договори со Путин. Лаов е воен период, беше во главните градови на Аустро-Унгарија, значи на западниот свет. Ало са капаци, поляци, знаеме. Унгарија сигурно никога да бе сведел, за Романија не сум сигурен, бидејќи и моите анализи зборуваат, Романија може да биде казат дадено со Бугарија. Најмногу оружие за Украина идеше токму преку Украина и Бугарија. Втора работа
загрижуват военните вежби, што Франција сака да ги направи, тоа се нука не вали вежби, која Франција може премногу да, да ја чини. А Русија, или потврчно Руската Федерација, нивниот подписател на безбедноста на Руската Федерација, Димитра Медведев, кој во еден период беше и премиер и председател, се ротира со Владимир Путин, јас му кажа дека ако НАТО сака, а Русија нема намера да воюва со Запад, западните земји, но ако НАТО инсистира на тоа, вика, нема да биде исто војната. Што значи, ќе се може да дојде до крај на светот, сами откажува, значи ќе се потребат нукарки. Тука што е опрошение. Загрижува војната вежба во Франција, која се надева на свој нуклеарен потенцијал, они би правиле нуклеарна проба, а тука и со Америка сака во Велика Британија повторно да лоцира бомби, нуклеарки, кои 3 до 5 пати не ме трече да збор, се посилни од бомбите што беа полени на Хирошима и Нагасаки. Но тука забораа дека на сармато, на руски, кој носи 10 до 15 глави. Ја не знам Америка, дали има некој што си ставил прст на чело, дека војната со Русија, Северна Кореја или Северна Кореја, се они што имат нуклеарки кои може да достигнат до американска, до САД или до нивната земја, може да бидат страшни, зашто во многу моја анализи кажа дека се прилежи на нуклеарка. Тоа е вулканот во Елсон парк, кој самиот работи. Во случај на негова експлозија и реакција, тоа осна тој ќе дојде без нуклеарка. А, значи, голем дел на САД би бил покриен, значи во радиус од 2000 км, би му лава од висина од 20 метри. Пас месец, скоро цел сат би бил повеќе не би можел да се живее таму. Нормално, ако би дошло до експлозија на вулкан во Елсон парк, тој ќе се одрази и на остаток од светот. Се смета дека климатот е ли ќе се намали температурата за неколку секунди. Но нормално, ако учено бил, главната главните работи ќе се одбиваат во САД. И за мене не е замислило, САД вопше да се чепка со Кина, Русија, бидејќи не ни треба ни на Кина, ни Русија некоја нуклеарка, доволна на балистичка ракета, иако за секој случај не би спрере. Без разлика. А Владимир Путин го кажа, и го потребиме сите оружје. А не е случајно, што они го пушти сармата и во серијско производство иско ПВО системо S-500, со кој може да се руша сателит. Значи, во случај на војна, ја мислам дека ПРО, тоа би почнало, а и некој ПВО системо имат многу и на многу руски, пардон, во Москва, на многу високи, кај е поставено, и почнало прво со рушење на ПВО системот и нивно електронско оружје кој го спрешава GPS, а без тоа не може да се делува. Значи, пред нас е опасен период за цел свет, не само за нас, но како ќе заврши, затоа пропаѓа во еден поголем и поголем колос, на него енергенците руски му се потреби, а со санкциите сам бумеранг се направи. Руската економија е подигна фактички со војна. Светската банка го згони во 1,5 на 2,5% расот на руската економија. Русија за прв пат ја надмина Германија, како економска сила стана пета, а прво во Европа. Така да, и кога се водат политики, треба да се знае, сите бил да ги слуша и позиција, и опозиција, НАТО, ЕУ. Во ВУЕ не постои
Вечно кратство или вечна љубов. Постои само вечен интерес. Значи, идејата за секој треба да се води онаму кај што има корист. Види да се Европска унија, например, треба да плаќате годишно за около 200 милиона, а прашање унирите фондови зборам да се уплаќам, а прашање колку ќе може да извадите. Та работа ќе го не чуваат производство да има делска вена, колку вино и лози треба да имаше така натаму. Да се заштитат самите. Кери си ми една балканска држава, наравен подалеко, која просвета, која влезе во Европската унија, не дете со на Бугарија. Прво доживеа демократска катастрофа, нивното земјоделие, која беше конкурентно да изведуваше многу храна и беше конкурентно и Македонија, а си ќе уште кој работ, и ќе немаше друга работа, иако бе дописи на многу писање, во Кочанско поле, не беа конкуренција за домати крставици, но кочен има топла вода доста и се користеше за загревање. А сега, значи, и кај нас земјоделие со полека има многу необрати порчини, за разлика од Бугарија која е премногу таму, таму е голема демографска катастрофа, се влегува на Бугарија во ЕУ, само за пример ќе ви кажам, они изгубија над 3 милиона од жителите. Што значи, и от тука са многу сели, но не во тој процент. Симулантката, инако многу, многу пати кажам, која прави Путин, е кај ми само таа симулантка и Македонија, е толку Србија, Србија мисля дека појди по боксерска врека, они русите во Србија нема дорба, уште од крај Милан, кога Русија помага на Србија да стане држава против Русија се, на крајот кај Милан се свртила со Унгарија. Кон Унгарија, од која е Србија и Кьотек, не Кьотек, али почна војната Австро-Унгарија со прво со е нападна Србија, а во после атентатот на Фердинанд од Гаврилов принцип, кој беше на мештајка, исказа да се започне. Првата светска војна Србија не беше во коалиција со Русија, нивниот крал избега во Велика Британија. Значи, нивни сојузници главни беа Велика Британија и Франција, а Русија ја ослободуваше од германците. Поточно Белград праше дали ќе може да самите партизани да ја освојат, да не влегува Тарвената армија и со нивните качуше ја, мислам дека не сум сигурен за бројката, ама знам дека над 2000 руски војници загина во ослободување на Белград. Многу пати велам дека Црвената армија која влегла во Србија имала многу силување на српски жени, па и некои смртни случаи. Некаде околу 290, така да кажам, силување со 100 смртни случаи. И кога Джилос оди во Москва се жали за тоа на Сталин, Сталин му одговара дека пријател, ми не може да контролираме тоа се луѓе изгледени од затвори се борат и така работи може да се случува. Интересна работа, тактиката на Сталин е премиер и Путин, он ги изплати затворите и ја создаде Вагнер, војската, ето вели веќе не во приватна, но не е. Тоа са поранешни криминалци, значи луѓе кои веќе били на улица, што не се плаќа со смртно, и кои имали многу вонепи и перено и пишало чело. А значи, Западот, ако не се свети на време, е полека гледам, прекинува поддршката. Не за друго, веќе нема пари и муниција, кон Украина. Значи, од големи утвидија нема ништо да има, но најверојатно евреите ќе се обидат да се преселат во Полска или поточно во Галиција,
после таа пруга, американците се кажа напред, потреба се во февреското лоби. Значи, прел се интересен период, големи, че има промени во геополитиката, значи на светската политика цена. Ние мора да се престроиме. Србија порека се престроива, она и ќе влезе на Евроазијскиот сојуз и во... Сега се размисла да влезат и во БРИКС. На времето, Лавров, Сергеј Лавров, мислам, истата на Лавров, работи на Русија, многу го кара, преда влезе на Африка, на Македонија, не им треба влегување во Унија, во Ен Сојуз. Македонците са добри боси. Треба само повторно да го убедат. Војниот е до рок, че да служи војска, и да купат малку по-современо оружје. Та вистината историјата покара да кај сме голем парсија. Кај самиот Александр Македонски не тргнал во својот свет од со голема бачка. Значи, преда се големи глобални промени, главни играчи ќе бидат Русија и Кина, е исклучено и помало нуклеарни удари, а то намислам дека Велика Британија ќе биде избришена, Франција исто може да насада. Путин е подготвен и врати за оно што го направи напорен во напад. Инако да е интересно, Еврејска зона или потврдно Росил го финансираш и Хитлер и напорен во напад. Дорогите, предстоја беше малку глобалната политика и посакал ова сон. Убав остаток на делата и во викенд. Па се гледаме во наредното. Моја видео враќање.